Општинската организација Црвен крст од Радовиш на 4-ти овој месец, со почеток во 20 часот во Домот на културата, се одржа шоу под наслов „Промоција на различности“, на кое што беа доделени повеќе признанија и благодарници на сите фирми, организации и поединци кои пружија финансиска помош за спас на младата Наташа. Ќе споменеме само неколку од нив, бидејќи навистина ги имаше многу. И тоа: Основното општинско училиште „Никола Карев“, Основното општинско училиште „Крсте Петков Мисирков“, Фотостудио „Снежана“, ТВ Кобра, ТВ Еми и уште безброј фирми и поединци. Во името на наградените, кратко обраќање имаше господјата Стоја Митревска, директор на Основното општинско училиште „Никола Карев“. Честитки за сите активности што ги постигнале овие млади ентузијасти, сите вработени во Општинското основно училиште „Никола Карев“, сите наши ученици и нивните родители, наши родители, стоиме на располагање да помогнеме во овие ваши хумани акции. За да биде вечерта уште поубава, се потрудија музичките и уметничките таленти од нашиот град, како што се Дејан Јованов, балетската група „Газели“ и уште многу други.